Да се твори и да се создава за децата е огромна одговорност. Токму затоа денеска слават и авторите, и илустраторите на книгите за деца. Денеска е вистински ден да се подсетиме на книгите од нашето детство. Да се подсетиме на книгите и сликовниците кои што ги читале нашите мајки или баби. Денеска е вистински ден да се подсетиме на малите детски прстиња кои што ги вртат сликовниците во одушевувајки се на секоја шарена страница. По повод 2 април, светскиот ден на литературата за деца, јавната локална библиотека Илинден на учениците од прво одделение при Обштинското основно училиште Ванчо Прке им подари боенки, сликовници и прибор за боење. Токму затоа што денеска славиме и сите ние кои што ги сакаме децата, сите ние кои што ги сакаме книгите и сите ние кои што сакаме љубовта кон убавиот пишан збор да ја пренесеме на младите генерации. По повод светскиот ден на литературата за деца, денеска во нашето училиште се одржа една свечена манифестација на која учествуваа учениците од прво одделение и по тој повод директорката на јавната библиотека Илинден, директорката Билјана, им додели скромни сликовници на сите ученици и сите паралелки во прво 1, прво 2 и прво 3 одделение со фломастери, боенки, бојчки, кои ќе бидат искористени на часовите по литературата за деца. Печење, добро утро! Добро утро. Денеска е светски ден на литературата за деца и по тој повод јавната локална библиотека Илинден ќе ви додели на вас, односно на вас, на вашите учителки, сликовници, военки и прибор за воење. Кога ќе имате слободни активности, кога ќе имате време, сите заедно со вашите наставнички да воите и да се забавувате. Договорено? Да. Кога ќе помине вирусот и кога ќе можеме нормално да се дружиме, јас од име на јавната локална библиотека Илинден ви поканувам да дојдете во нашата библиотека и да видите наши гости. Thank you.